Денеска ќе ви ги најавиме проектите од делот на инфраструктурата и локалниот економски развој, кои ќе придонесат многу за нашите граѓани. И тоа значително ќе им се го подобри секојдневниот живот и функционирање. Ние се грижиме за нашиот град, за нашите граѓани. Затоа им нудиме реални и пред се важни проекти. Проекти кои се клучни за сите нас. Проект број еден е гасификација. Општина Кавадарци во изминативе две години има изготвено проект за гасификација со должина од 16 километри. По ова ќе следи формирање на јавно претпријатие, претпријатие кое што ќе отпочне со приклучување на гасификацијата и продажба на гас за домаќинствата и правните субјекти. Проект број два. Прочистителна станица од село Сопот до село Марена, до изградба на колектор од Сопот до село Марена и изградба на прочистителна станица во село Марена. Со реализација на овој проект значително ќе се подобри животната средина во ова населено место и пошироко во нашата општина. Проект број три, проширување на улица Домовица и пробивање на дел од Рајко Сиџифов и поврзување со улица Глигор Парличев. Овој проект, покрај пробивањето, опфаќа и изградба на подземна инфраструктура, односно водовод и фекална канализација, како и комплет асфалтирање во должина од 300 метри, со што ќе се поврзат овие улици со населбата Парк. Целата наша изборна програма е остварлива и направена по европски критериуми, затоа што вие, драги сограѓани, заслужувате и многу повеќе. Бензинска пумпа ДМД Оил.